По продолжување на традицијата, но и со нови содржини, дојранци по завршувањето на предходната почнуваат да се подготуваат за новата туристичка сезона. Жените од Дојран по петти пат ја организираат традиционалната дојранска софра, на која беа презентирани старите јадења со сите вкусови на рибата, подготвена на најразлични начини, како и традиционалните сладки од овој регион, како што се питите, баклавите и други јадења карактеристични за Дојранско. Дојран бил уништен на времето, меѓутоа традицијата останала, а со него и специјалитетите останале. Од нашите стари, кои се уште има некои живи и што на нас ни ги предаваат овие специјалитети. Дојранци денеска за прв пат го организираа сајмот на стари занаети со цел да ги промовираат пред помладите како можност за самовработување, но и да им понудат сувенири од Дојран на туристите. Си продавам, еве 5-6 години се занимавам со плетење и со ткаење. И така, имам разбој и си ткам. Било мали работи, било поголеми и така. Овие се сувенири кои подсекат од поднебјето на Дојран, кои се изготвени од луѓе кои умеат, знаат, така да воедно ќе биде избогатување на туристичката сезона со овие ракотворби кои ги гледате тука. Според локалната самоуправа, вакви и слични манифестации ќе се организираат во текот на целата година, со цел полека да се враќа златниот сјај на дојранскиот туризам, како што беше пред еколошката катастрофа од пред 20 години. Домакинките и занаечиите од Дојран ги засукаа ракавите и ги презентираа потенцијалите за развој на туризмот во овој крај. И во услови на намален рибен фонд, вредните домакинки ги наполнија тепсиите со специјалитети од риби по стари и веќе подзаборавани рецепти, типични за дојранското поднебје. Риба на трска, која што се пече на жар, се полни со кромит, магданоз, а потоа имаме фригувани риби, па имаме пржен краб. За најчиите пак презентирајќи ги своите производи, подсетија дека иако најголем дел од старите занаети се во изумирање, сепак некои од нив се уште обстојуваат. Целта на овој сајм е младите во Дојран да ги заинтересираме, да дојдат да видат дека вработувањето може да се обезбеди и со занаечиство. Целта на двете манифестации е да се докаже дека Дојран е интересен во текот на целата година, а не само во летната туристичка сезона.